недела пристига екипата која според мене е топ фаворит за освојување оваа година на Лигата на шампионите. Ние сме пред се растеретени на некој начин после она што оној резултат во неделата во Минск. Се надеваме дека со тој резултат ќе го осигуравме третото место во групата и Барселона ја пречекуваме во недела, бидејќи и они се сигурно прво место во нашата група. Ние ако бидеме сигурно трето, ја пречекуваме растеретени да одиграме еден добар натпревар, како шлак на се ова што се случи оваа сезона, последно коло е во групната фаза и си ги имаме сите предуслови да пробаме да одиграме еден одличен натпревар што е од наша страна. Се надевам дека и они ќе дојдат по бодови во Скопје и уверен сум дека ќе присуствуваме и сите присуствуваат на една добра ракометна представа. Сметам дека сме подготвени за овој предизвик и дека ќе дадеме се од нас да се покажеме во што подобро светло и да едноставно се реваншираме за оној висок пораз кој го доживеавме таму во Барселона. Се надевам дека со една добра игра и добра борбеност во одбраната, исто така и во нападот, може да ја изненадиме големата Барселона. Без тие кои не се тука, мораме да одиграме. Успеавме во сличен состав да дојдеме до тој бод кој го посакувавме во овие три кола во вториот дел. И останува на таа екипа која треба да продолжи во ист состав да доигра сезонава, да одигра и овој натпревар на високо ниво, да го чекаме и осминафиналето и само да се надградуваме и да бидеме се подобри и подобри, овакви какви што сме. Нема да не потценат, ќе играат максимално, ќе играат за нив пред се, да победат, бидејќи тие се едни врни играчи, сите составени, екипа од врни играчи кои сакаат да победуваат, не сакаат да губат, нема да не потценат, како што кажав, но ние ќе се потрудиме да се покажеме во што подобро светло и ете, да се надеваме дека на крајот ќе се радуваме дека ќе извлечеме некој позитивен резултат.